Почитувани граѓани, почитувани новинари. Парламентарното мнозинство, предводено од СДСМ, продолжува со вистинска грижа за граѓаните. Собранието ги усвои измените на Законот за детска заштита и Законот за социјална заштита, што носат дополнителни придобивки за граѓаните од ранливите групи. Со Законот за заштита на децата го уредивме правото на посебен додаток, кој го има еден од родителите на детето, старател или лице на кое со решение на надлежниот центар за социјална работа му е доверено детето и живее самостојно со него до навршени 26 години. Висината на посебниот додаток за сите три подвидови на корисници се зголемува за 15%, што е особено необходно, имајќи го предвид покачувањето на трошоците за живот. На овој начин, во време на економска криза, ја подобруваме финансиската состојба на корисниците на правото на посебен додаток. На вчерашната седница беа изгласани измените на Законот за социјална заштита со цел да се овозможи родител кој има дете со попреченост да користи траен надоместок на порана возраст. Истовремено со измените се предвидува меѓу корисниците на лична асистенција да бидат опфатени и лица со комбинирана попреченост. Со законските измени се намалува возрастната граница кај правото за траен надоместок за родители кои до 26-та година се грижеле за дете со попреченост без да биде згрижено во институција, односно намалување од 62 на 60 години за жени, односно од 64 на 62 години за маши. Во услугата за лична асистенција, која опфаќа индивидуална помош и подршка за лица од 6 до 65 годишна возраст, се вклучуваат и лица со комбинирани пречки. Ова, почитувани, е чесен, искрен и одговорен пристап кон нашите сограѓани. Различен пристап од неодговорниот однос на пратениците од ВМРО-ДПМН. Трета недела Законот за финансиска подршка на социјално ранливи категории чека колегите од ВМРО-ДПМН да закажат седница на Комисијата за финансирање и буџет, на која би се разгледувале измените и дополнувањата на законот, кој опфаќа дополнителна финансиска подршка на најранливите наши сограѓани. Потребата од носење на овој закон по скратена постапка заеднички ја утврдивме уште на 18 октомври. За разлика од деструкциите и блокадите од ВМРО-ДПМН, ние, како парламентарно мнозинство, продолжуваме со вистинска и конкретна грижа за сите наши сограѓани, особено за најранливите категории. Ви благодарам.